На запад снег, а на исток одрони. Зимската идила го отежна сообраќајот. Надлежните апелираат да се вози внимателно и со намалена брзина. Од Македонија пат информираат дека сѐ уште е на сила забраната за сообраќај на патниот правец Тетово-Попова Шапка. Утринава критично беше и на патниот правец Охрид-Кичево кај планинскиот превој Пресека. Извесен период сообраќајот беше во прекин, откако камион се излизга на патот. И додека во западниот дел на државата снежните врнежи ги прават првите проблеми, во источниот регион, поради одрони на карпи, најкритично е кај Македонска Каменица. Цело Истибања, Македонска Каменица, Делчево, Делчево, Берово, Берово, Струмица и Берово, Виница. На овие патни правци имаме поинтензивни врнежи од дожд и поголем обим на одрони. Во текот на денот повеќе пати се излегува по сите патни правци на интервенции. Така, патот до Пониква, до... Утринава истокот се разбуди со врнежи од снег. Од Штипската подружница на Македонија пат објаснуваат дека има доволно абразивен материјал и механизација, но дека им недостига технички кадар. Со абразивен материјал сите пунктови навремени се обезбедени. Имаме навремено дотур и на сол и на ризла по потреба за секој пункт одделно, значи се работи по план. Возилата се тие што ги имаме ние, што сме снабдени, кубуриме. Кубуриме, секогаш сме кубуриме. Работна рака и сега кубуриме, порано може не, ама сега повеќе кубуриме, ама се снаоѓаме. Засега во источниот регион на државата нема забрана за движење по одредени патни правци, а сите превои кон Пониква, Голак и Берово се чистат редовно.